Розов слон. Розово. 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 Сè е розово, па и мојот слон од сонот. Колку само е прекрасен. Многу е убав. Од маглина се тркалаше нешто налик на розово топче. Полека по полека маглината стануваше сè почиста, така да розовото топче повеќе личеше на розова топка, која, кога маглината сосема се отргна, јасно се гледаше мало розово слонче. Ја тресеше својата глава, на која беа насобрани суви лисја, а големите уши му удираа по очите, па не можеше ништо да види пред себе. А сурлата? Сурлата се тресеше лево, десно, како некое црево за гасење на пожар. На главата имаше некои златни ресички во боја. Шаренило што мислиш дека блескаше на сонцето кое ѕиркаше меѓу гранките на џиновските дрвја. А и на четири негови стапала имаше некои прекрасни панделки, розови како и розовото слонче. На плешките имаше прекрасно седло на кое безгрижно седеше мајмунче, играејќи се со бомбоната и ананасот. По долгото трчкарење лево, десно, стаса до една патека опсипана со безброј шарени цветови. А, колку само прекрасно мирисаа цветовите! Занесена од миризбата, за миг од мојот хоризонт исчезна розовото слонче. Па каде, каде исчезна? Тргнав по стапките на слончето, кое остави трага врз цветовите од неговите тешки стапала. Да, го стасав. И не беше многу далеку, но пред мене се отвори друг, необичен видик. Слончето стоеше до крајот на патеката, а пред него широчина озелена трева. Веднаш зад ридот се издигаше прекрасен розов замок. Не верував на своите ширум отворени очи, па морав да ги протријам. сѐ беше исто, прекрасно розово. Пред замокот гордо стоеше голем розов слон, намуртен и налутен, како да сакаше да покаже дека неговите правила на игра се строги и нема попуштање. Зад слонот стоеше уште еден розов слон, накитен како и малото розово слонче. И покрај намуртеноста на големиот слон, нечујно се провлече и се стрча кон малото слонче. Каква глетка, каква убавина, милина на душа. Малото розово слонче не се поколеба да се стрча во прегратката на долгата сурла која се тресеше од радост. Малото слонче конечно ја најде својата розова мајка, која три дена го бараше, довикувајќи го со песна на розовите слонови. Нивните сурли личеа како раце, милувајќи се по главите. Загриженоста на розовата мајка, како во еден миг да исчезна, нежно бришејќи ги солзите на розовото слонче. Кутрото, колку долго ли талкало, дури го пронашло патот до розовиот замок, пронаоѓајќи го своето семејство. Таткото, розовиот слон, скришум ги избриша своите солзи од очите, сокривајќи ги со сурлата. Не сакаше да ги покаже своите нежни чувства пред своето розово семејство. Некој мора и да е строг. Но сепак не можеше да се воздржи од неговите тажни очи потекоа рој солзи, кои ниедна голема сурла не можеше да ги сокрие. Малото розово слонче, фатено за сурлата на неговата розова мајка, застана пред големиот слон, поклонувајќи му се. Бараше прочка за неговите палави игри, кои далеку го одведоа од замокот. А и да не се поклонеше, зарем големиот слон не ќе му простеше? Зарем не би попуштил пред неговата детска розова глава? Секако, неговата лутина исчезна, штом малото слонче од своите плеќи го симна мајмунчето, кое сѐ уште го јадеше ананасот. Ах, Да, мајмунска работа. Не можел подобар другар да најде освен ова мајмунче. Па добро, нека му остане, само не сакам повторно да ги мајмунисуваат работите. Неговиот поглед зборуваше сѐ, а малото розово слонче ги прочита очите на големиот слон. Повторно завладе хармонија помеѓу розовото семејство и повторно радосно запеа сосурлите. За моето изненадување, од розовиот замок излезе цар и со песна ги повика розовите слонови, а тие пак грациозно се поклонија пред него. Розовите слонови биле царски слонови? Прекрасно. Дотогаш немав видено царски слон и уште розови. Маглина ми го намали видикот и сѐ послабо ги гледав розовите слонови, а замокот полека по полека исчезнуваше, сѐ додека широм не ги отворив очите, будејќи се од мојот розов сон. Бев тажна, ми недостасуваше розовото слонче и розовото семејство. Помина неколку недели, но и понатаму ја чувствував истата тага. И случајно, сосема случајно, шетајќи се од излог до излог, здогледав стаклени розови слонови. Две поголеми и едно помало розово слонче. И кликнав од радост и среќа. Воопшто не се двоумев да ги купам, колку и да беа скапи. Влегов во продавницата и нестрпливо ги гледав розовите слонови. Мојот разигран поглед го забележа продавачот, нудејќи ми многу други стаклени предмети, стаклени животни, но јас токму нив ги сакав, токму прекрасните розови слонови. Во очите на продавачот се гледаше тага. Не сакаше да ми ги продаде розовите слонови. Едноставно се приврзал за нив, кои во дуќанот стоеле веќе 5 години и досега никој не прашал за нив. Се чувствуваше како да земам дел од него, дел од неговата душа. Прекрасни се, ми беа како семејство. Се нажалив и се сетив на слонот. А може ми му биле семејство во некој минат живот? Може би во мојот сон тој всушност е царот? Се премислив, а во исто време ми беше жал што морав да ги оставам розовите слонови. Не сакав никого да разочарам, некого да оставам несреќен како и продавачот. Се поздравив со него и онака по пат во кратки црти му го раскажав сонот за розовиот слон. Во неговите очи блесна некоја искра на среќа и радост. Па добро, земи ги, ти ги поклонувам розовите слонови. Се зачудив на неговата несебичност и со прашалнички поглед погледнав во него. Слободно, земи ги, гледам дека ти добро ќе се грижиш за моите розови слонови. Неговите слонови? Дали сонувам или е јаве? Во рацете ги држев розовите слонови што ми ги подари. Ги гледав како се прелева на сончевите зраци. Ги допирав и вистински бев среќна. Нивната магична убавина ја разнежи мојата душа, која се растопи од прекрасното чувство на допирот. Сега розовото слонче е во мојата соба и заедно сонуваме розови сништа. Прекрасниот замок, розовите слонови, патеката од шарени цветови, зелената трева, а на тревата царот кој молкум тагуваше по розовите слонови, по розовото семејство. Текст Даница Петровска.